Има само 16 години, а веќе го освојува светот со својата огромна љубов и пасија воздухопловното моделарство. Лука Најдоски од Прилеп и член на Македонската воздухопловна федерација е актуелен светски јуниорски шампион во воздухопловно моделарство, категорија F1A едрилици, но и 13-ти на светската сениорска ранг листа за 2025 година. Места освоени во исклучително силна конкуренција од целиот свет. Желбата да се усовршува во оваа област го однела во Белград, каде моментално се школува во Воздухопловната академија, за еден ден, како што вели самиот, да стане врвен авиотехничар, професија која е дефицитарна во нашата земја. Па ја сега во овој момент учам во Белград, во Воздухопловната академија, и таму сум во смерот за авиотехничар, односно механичар за авиони и сервис и контрола. И би сакал да продолжам на тој смер и да бидам член во тој дел на воздухопловството. Семејството Најдоски е познато по своите успеси во воздухопловното моделарство, а сѐ започнало со таткото, по чии стапки пак тргнале и неговите двајца синови, постариот Лука и помалиот Дино. Меѓутоа, за жал, во Македонија и покрај ваквите исклучително млади таленти, услови за нивни професионален развој и напредок нема. Затоа ние и кубуриме со воздухопловен кадар, односно со професионални пилоти, иако имаме невидени капацитети за тоа, вели Никола Петковски од Куманово, кој веќе половина век е во воздухопловството и успешно пилотира со 24 типови на авиони. Државата во последните 30 години крена раце од финансирање на воздухопловството во аероклубовите, самите кандидати кои се обучуваат за пилоти. Само тие финансираат. Никој друг не финансира. Војската направи една селекција и една обука пред неколку години. Од 200 кандидати само осморица завршија. Еден пилот да се школува, да дојде на ниво да може да гаси пожар или да лета било кого, треба 100.000 евра да се исфинансира, а кои родители може тоа да го исфинансираат? Инаку, младиот Лука е член на аероклубот Фил Феникс, кој е еден од ретките во земјава и кој со години организира меѓународни натпревари во повеќе аеродисциплини, на кои учествуваат и по 50 репрезентации од целиот свет. А домаќин им е Прилеп, под капата на Воздухопловната федерација на Македонија.